Здраво! Во денешното видео ви го претставуваме Solax SteamJet чистачот на пареа. Со овој чистач на пареа многу лесно и едноставно ќе ги исчистите и дезинфицирате сите површини во вашиот дом без користење на било какви детергенти или хемикалии. Исто така, можете да го користите и за дезинфекција на вашата облека. Да не заборавам, доаѓа со 2 години гаранција. Да продолжиме на додатоците, па ќе се вратам на цената. Како што можете да забележите, доаѓа со голем број додатоци. За почеток тоа е ова. Може да го користите за чистење на шпоретот, рерната, микробрановата печка или било која површина која што е полесно достапна. За површините како, да речеме, позади шпоретот, позади фрижидерот, го имаме овој додаток, кој што е целосно совитлив, така да може да стигнете и до најтешко достапните места. Понатаму продолжуваме со овој додаток, што можете да забележите, има гумен горен дел, идеален за чистење на прозорците. Ја имате оваа мала четка за мебелот, пример, ви се истури сок, храна, имате деца, имате милениче дома, исклучително лесно и брзо ќе ги исчистите сите дамки. Го имаме и овој додаток за концентрирање на пареата. Значи, ова е веќе за нешто, да речеме, во вашата рерна каде што се запекло масло и така натаму, многу лесно ќе може да исчистите. Следен додаток е овој кој што се користи за чистење, пеглање, дезинфекција на облеката. Ќе забележите дека има една микрофибер навлака, таа се става врз овој додаток за поубаво и полесно чистење. Исто така го имате садот за вода и инката за да може да го наполните уредот. А сега ќе ви покажам како да го наполните и како да го користите. Прво го отварате капачето, ставате инката и полните. Откако го наполнивме уредот, ќе го вклучиме, треба да го оставиме неколку минути додека се загрее. Ќе забележите дека уредот е спремен за користење откако сијаличката овде ќе се исклучи. Го ставивме краткиот додаток чисто колку да ви покажеме како функционира. Како што гледате, има одличен притисок, а сега ќе ви покажам како може да го користите на облека. Лесно и брзо ја дезинфицирате облеката, исто така може да го користите и за пеглање. Може да забележите дека со само две брзи поминувања, значи ова дома треба да го направите малку поспоро, значи исто како кога пеглате. Значи веќе забележувате голема разлика. А сега се префрламе на тераса да видите како чисти исклучително тврдокорни дамки. Сега ќе ви покажеме како се чисти маса која што реално е поприлично прљава и отстоена доста долго време на елементите.